ти уште едно прашање имам само. Вие споменавте ставот дека нема да има заедно парламентарни председателски избори. Поради високиот цензус во вториот круг има опасност да не успеат председателските избори, а имате договор со Дуи Стодена задније да бидат Дуи премиер да предложи. Дали сте спремни, ако не успеат изборите, Талат Џафериевиќ председател од Дуи премиер, па цела држава да биде од страна Дуи? Дали сте спремни да одговорите? Дуи, ја не треба да спремам на вашето прашање. Прашањето ваше... Прашањето ваше беше апсолутно некоректно и јас ќе повторам нешто што го кажав на мојот говор. Јас ќе повторам нешто што го кажав на мојот говор на 11 октомври во Куманово. На големиот државен празник. Денес во нашата држава имаме концепт за Европска Македонија кој што го предводи владата и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која што ги третира сите граѓани еднакво според нивната етничка, верска или било која припадност. Меѓутоа имаме појава на еден популизам, кој што популизам во својата основа има етнонационализам и ксенофобија, што за мене е форма на модерен фашизам. Ви благодарам на прашањата и се гледаме во наредна прилика. Ви благодарам.